Председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев заедно со владена делегација од вчера престојува во дводневна официјална посета на Сараево заедно со своите колеги министри од Министерството за култура, Министерството за економија, Министерството за внатрешни работи и Министерството за земјоделие. Председателот и на владата и владената делегација денеска остварија средби со председателот на Советот на министри на Босна и Херцеговина Денис Звездике, како и со представници од владата на Босна и Херцеговина овде во Сараево. Како што кажи и ти, подпишани се два договори од страна на Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство на Република Македонија и Министерството за надворешна трговија и економски односи на Босна и Херцеговина, што предвидува поголема продолбочување на соработката помеѓу македонските компании, како и заеднички настап на компаниите на меѓународниот пазар, но и заедничко учество во ИПА фондовите од каде се собираат средства за оние земји кои што се кандидати членки за членство во Европската унија. Исто така министерот за култура Роберт Алагьозовски на Република Македонија и министерот за цивилни работи во владата на Босна и Херцеговина потпишаа исто така културна соработка која ќе значи продолбочување на повеќе нивоа од областта на уметноста, спортот и културата помеѓу овие две земји. Председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев одовде порача дека Македонија и Босна и Херцеговина остануваат во пријателски односи и порача што побрзо за отпочнување на процедурата за пристапување на членство на Босна и Херцеговина кон на Европската унија и потенцираше дека ќе се продолбочи и понатаму соработката помеѓу овие две земји во продолжение дел од пресконференциите на Зоран Заев и Денис Звездик. Ова е многу важен чин меѓу Босна и Херцеговина и Македонија, меѓу кои што не постои ни едно отворено прашање. Нашите односи се исклучително квалитетни, конструктивни, пријателски. Се развиваат во нагорна линија во областта на политичката, економската, обществената и културната и секоја друга соработка базирана на меѓусебно разбирање и се разбира базиране на регионалните приоритети на кои што сме посветени сите во регионот на Западен Балкан, а самото тоа и Босна и Херцеговина и Македонија, а тоа се евроатлантските интеграции, односно европските интеграции како најдобар заеднички содржател на нашите надворешни политички цели. Босна и Херцеговина и Македонија имаат и квалитетна економска соработка, но се разбира, констатиравме дека таа може да биде дополнително посодржинска, може да биде повеќе напредена. Денеска на дело испраќаме сериозна порака дека Босна и Херцеговина и Македонија почна таа регионална соработка на дело да ја покажуваат со потпишувањето на ваквите меморандуми и договори, кои што се од многу важно значење за граѓаните на Македонија и на Босна и Херцеговина. Остануваат на возвратната посета, која што Советот на Министри ќе ја направи во периодот пред нас. Се надевам уште следната есен да можеме да ги подпишеме договорите за меѓусебно признавање на возачките дозволи, да може да подпишеме договори со кои што граѓаните ќе патуваат со лични карти, а не со пасоши. Се надеваме, како што рече мојот пријател Звиздич, да отвориме авионска линија помеѓу двете земји, но веќе зедовме од денеска обврска да ги тргнеме и тие царински бариери и пречки кои што постојат во неколку видови на производи помеѓу нашите две земји, за да можеме навистина да соработката ја отвориме во сетиот нејзин аспект и сјај, каде што граѓаните на двете земји ќе можат да ги конзумираат овие бенефити на соработка помеѓу двете земји. Да, тоа беа главните поенти кои што денеска беа презентирани од страна на председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев и председателот на Советот на министри на Босна и Херцеговина Денис Звездик, подлабочување на соработката помеѓу овие две земји на патот кон евроатлантските интеграции во рамки на посетата, како што кажав, денеска беше потпишан меморандум помеѓу за разбирање помеѓу македонското министерство за земјоделство и министерството за надворешна трговија и економски односи на Босна и Херцеговина, како и потпишана програма за културна соработка помеѓу Македонското министерство за култура и Министерството за цивилни работи на Босна и Херцеговина. Денешната агенда на владината делегација ќе предвидено и македонскиот премиер заедно со председавачот на Советот на министри да положат цвеќе на спомен обележјето на трагично загинатиот македонски председател Борис Трајковски и членовите на неговата делегација, а потоа и премиерот Заев заедно со Звездик ќе присуствува на во Мостар на манифестацијата Мостар не ги заборава пријателите, каде ќе му биде врачена и наградата Мостар Peace Connection и ќе биде подпишан договорот Мостар повелба на мирот. Студио.